Значи, здраво, здраво. Сабајлето со кафето, сега со приворкауто. И кој што кажав со Кики Павлевски Сабајле, кажавме, знаеш, Сабајле видео кога пуштив кај 12, не знам дали го гледаш, не е битно. Зборува за тренинзи, ве, знаеш, како тренинзи ве шуш буш и сакам да кажам дека сите работи јас што ги прам, може тебе да не го гајджа, драги го гледаш, на пример, али можеш да проба, на пример. И да знаете дека програма може да купиш и дел од програмата да те бендиса, не можеш сите да те бендиса, знаеш? Да. Кој че да, не е битно. Си пиеме од Battlefield-о, заедно зубо и да. Че вежбаме раце. Рацете ти се еден од сите тренинзи ми се убај. Рака на срце, ако речам дека нозе кој че вежбаме сега ново ми е нозеве, првите 20 минути дури да кинисам, рацете ми се, не знам, фасцинантно се чувствувам, сензационално. Знаеш, не сум академски граѓанин, не можам да зборам на висок стил, али ме разбира, драги ве гледачи, и че си поправиме муабета внатре, нема многу муабета да правиме, него че се силиме да. И че се обидам да те пратам, пошто ти си многу голема килажа за мене, да речам. И јас мислам дека ќе те пратам, може нема во репо и да те пратам, ама плюс минус тука ќе видиме. Ќе ја правиме од чело, ќе ја правиме одгради со бенч, на бенч, ќе направиме две вежби на сајлата, ќе направиме 4 бицепси. И во теко на видеото, значи се снимаме нормално да се покажеме колку сме јаки, така, јаки сме, убо изгледаме и ма факен на сана маган, така не чини, така си така. Дај Боже сите како што ви чини да правите, значи тоа е клучово, не знам, мајнцето, во позитивата да речам. Не е битно. Значи, некако ќе речи, вежбам раце со ова, со како може раце да не вежба човек, ја не знам. Значи, вежбач раце, сакам да кажам ради ефекто, ради сензационалниот тренинг треба рацете да ги извежба. Така, значи, правиме муавет, при воркаут пијам сега за сензацијата да биде не од овај свет, од Марс. За пампо да биде од Марс. Поздрав до Или Руското и поздрав до Легион Фитнес. Јас бев во Легион Фитнес, вежбам со Или Руското и брат, можам да ти кажам дека само да појдеш во друга теретана, пример во Скопската теретана, поздрав до Legion Fitness, јас не сакам да навредам и сакам да кажам дека стварно убаво се извежбаме со Руското, ама знаеш како тивко, например, прашувам за справава и вака велам, може да вежбам на справава до кај си да, со серија, да, кога да видиш како, да, музика да, тивка, а например, кај нас како во дискотека се најдуваше сите со секако комуницираме, дали градов наш е таков дека прилеп помал град, дали не е битно, јас убо си поминав дали не сме така гледачи. Мислам дека нашава теретана е така. Нашава теретана, да, нашава и јас така мислам, да. Бев во друга теретана, не е битно во која, али енергијата беше думбало, работеше таму, во арена, не е битно. Арена е најуба теретана во градот, значи муабет да нема, најуба исправи и сето тоа, ама енергијата е таква, сите со слушалки, куро ги боли за тебе, а овде ги кај нас, уште ко дојдов во шампион, дојде ти кај мене, знаеш, и правевме муабет за тренинг за оваа зона, ти не знаеш дека сум собственик и дека куро те боли, така, ама дојде и си правевме муабет за тренинг за оваа зона, па тоа е тоа, јас мислам дека така треба да функционира сите теретани, и музика, например, и јас и српско, например, дозволувам некој што српско, така, зашто да не, ако се жените, например, тука дојде ни 80% е женска атмосфера, си пушта, например, српско и си се расположен и кикири, кака да ги слушам јас и уште сум порасположен нормално како газда и сето тоа. Сакам да кажам, го пијаме приоркаут чево, многу убав приоркаут е овој за нарочито за раце и, например, ги пампаме рацете или рамото, например, и не знам, одиш како химен, да видиш како, многу убав филинг, значи рацете ти се и правиме муавет за да бидиш силен на бенч, за да бидиш силен на вратило, за да бидиш силен на лат пулдаун и на сите вежби на грб и на гради, мора да имаш трицепс добар, односно да го машки да го извежбаш, да го испукаш и бицепс исто машки да го извежбаш, да го испукаш. Едно друго, рацете да ти биде убај со голем бицепс, со голем трицепс нема поуба сатисфакција од кај знам. Носиш по куси рака и блузиче, се културно со блекот, знаеш куси рака и блузиче се чизиклам. И не знам, нема поуба филинг од рацете да ти биде бабка да му има маја. Така, градите на пример пак скриени се лево десно. Грбо исто, ама рацете се нонстоп извадени, цело лето шетаме со рацете. Има и убај раце, за да вежбаш, тоест за да имаш убај раце, мора да ги вежбаш со тежина, бате. Немој да ми речеш дека ќе извежбам на сајлата, ќе извежбам на... Не. Ќе извежбаш со тежина и ќе клаеш тежина од прилика колку што креваш на гради да ти биде... да се насмееме. Ќе се видиме в теретана. Наредното клипче ќе биде в теретана. Со Кико да си допијаме при воркауто, да се пресоблечаме. Ќе правиме супер сетој, значи прв тренинг
Шо ќе го снимам со суперсет, знаеш? Суперсетски ќе направиме. Значи ќе направиме малце тежина, малце, се од се помалце ќе направиме. Така? Да. Многу битно е загревењето, значи да се загреш, нормално кратки движења, знаеш. Така, рамото, косо, лактото и си сите пример вежбаш, да речеме раце, лактото го загреваш и бицепс и трицепс малце да ги чепнеш, знаеш, за да не губиш сила, за да можеш да бувниш на одиме на сајлот да се загрееме. Значи прва вежба со јажето. Да го загрееме трицепсот. Ваков тренинг би препорачал и е вид кардио тренинг е овој на диспод. Значи, одиме со јажето на трицепс и исто со јажето на бицепс. Ги видовте загревањата и сега одиме наму со старенна вежба. Што велиме со железа да се позанимаваме. Значи, овде видовме шо е како е. Се снима, да? Демонстрација, да. И да сте со максимална тежина под 10 да биде. Односно. Оде оре си тоа што е про. Оре си тоа што е. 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 Оре си официално со тежина. Одиме, ванни репај. Оп! Едно. Оп! Ой! Оп! Оп! Ајде му, ајде. Оп! Максимум, ей! Оп!
4, op, 5, hai, 6, hai, 7, 8, 9, op, 10. Сакам да му кажеш на гледачите кој кого прати. Не, добро, јас треков дека тежински ќе те пратам, ја 8 репати 10 заврши, така? Да. Јас сум задоволен, мислам, сакам да кажам 8 репа и се нормално тој да се покаже 10 репа. Завршиме со ова серија, се годиме супер сетираме уште една вежба. Ова ќе направиме тесно, односно дозволи. Значи ова годиме на почеток со 50 кила, овде ќе одиме close grip bench, односно тесно, ја вајчаме шипката на bench и одиме да тираме оди трицепсо, то шо по тесно ја вајчаш, односно правилна форма, може да демонстрирам. Значи, молим те хигиената на ниво, крпа обавезно да се постелиш. Затоа што се поти, знаеш зашто пот на не, твоја некој друг да ја, не е поштено, дај, према други има и обзир. Односно, одиме 4 серии, прва се загрява и ја вајчаш тесно, прилично тесно, отприлика кај малце, отприлика кај рамото да ти биде грипо. И одиме, опа, оде ги си местиш позиција, будеш прибрани лактиш нормално, оп, ете па. И оде ги гледаш да не го чепкаш, да не ги чепкаш крајите. Не одам скроз догоре, од догоре градите ги чекам, така? Значи долу негде, трице со цело време го работам. Оп, оп, брзи репа, бавни репа, бам, оп. Правим едно 20 на репа. И ова исто 20 на репа. Палце, понапред да ти бида лактите и ходим, оп. Еден. Не биде тук чиста за шема, да не. Thank you.
нема да ја суперсетираме. Одбиме до максимум килажа и почнувам јас со 25-ка, ќе завршам веројатно со 40. Одбиме. Ова е терсене вежба и шо знам, ако си почетник избегава, ја немој да ја правиш. Мога да препорага, така, не мора да, знаеш, да се повалиме. Значи, не ја правиме суперсет, затоа што ќе се испукаме максимум на ова килажа. На ова стрија. Big muscle. Christian presenting big muscle. Мора 45-ки се донеса во најскоро време. Под хитна поставка 45-ки. Еве, гледаш, брзи репој, бавни репој, негатива контролира, бам, 140, 40 го се танцува. Колку репа? 25. 25 репа? Јас со 20 реков, ама многу ми избегам ова вежба, тега само ја правиме, знаеш. Не е битно. Сега наредна вежба не остану ще хамер за... Речи го за бицепс, да направим и ќе направим со едно раче со седење. Со седење не можеш да лажиш, односно да вежбат не ова. Може да и сукало да се плек дозволи. Ајде! Оби, баш ми е гајле. Киго? Пигмен, а? Со... Во мен с време ми трески. Че научите нещо, дай. Гледайте. Thank you.
Абе врвче да го чите зимора и готово, значи тоа е. Последна вежба ли ова? Предпоследна, значи. Јашево ми многу боли че го извежбам со тежина тротежески, и че супер фунтираме со оваа вежба, со close grip, значи до битес, дозволи. Thank you.
Samo ni gumo druge. Ali goš. Christian the Big Muscle himself. Presenting Big Muscle. Agigo. Завршуваме со тренинго и на крајот тренинго нема да ни остане сила ни за стомачни, ни за грбни, ни за никакви. Просто кажа на протеинче ќе се набијаме, ја гликидрати за да влези, знаеш, за пампо да, да го шуш-буш. Види го пипел и го направи. Значи тренинг, многу задоволителен ти е рацете. Немој да не вежбаш раце, трицепс и бицепс. Пробај да видиш и да знаеш.